Здраво на сите и добро дојдовте во Sneak Peek. Денеска ви ги претставуваме петте најважни вести. Општините ќе можат да ги запленат дивите градби и наместо да ги рушат, истите да им ги доделат за користење на ранливите групи или младински организации. Ова не важи за дивите градби кои се на приватно земјиште. Поради штрајк на вработените во авиокомпанијата Austrian Airlines откажани се летовите од Виена за Скопје и обратно. Поради штрајкот, кој според најавите треба да трае денеска и утре, откажани се околу 400 летови глобално, а погодени се околу 50.000 патници. Земјите од Западен Балкан годишно губат 18 одсто од својот БДП поради родовиот јаз на пазарот на трудот, изјави гувернерката на Народната банка Анита Ангеловска Бежоска. Бугарија се подготвува за уште едни општи избори, 6 од април 2021 година, откако популистичката партија Има таков народ на 28 март одби да формира влада. Ова е третата партија која го одбива мандатот за формирање на владата. Парламентот на Индонезија денеска одлучи поранешната метропола Џакарта да остане економски центар на земјата како дел од планот за преселување на главниот град на островот Борнео. Индонезија планира да го пресели својот главен град од Џакарта во Нусантара. Поздрав и се гледаме утре повторно. Заследете не на социјалните медиуми.